Новогодишната кошничка со намалени цени. Заострување на контролите на квалитетот на горивата. Прикажување на документарниот филм Чуварите на Амазон. Шверцери го користеле Starlink за внесување на дрога. Курцвейл предвидува надминување на старењето. Нова награда за неработник на годината. Здравје и придобивки од темното чоколадо. Заносниот звук на листата на УНЕСКО. Новогодишната кошничка ќе трае од 15 декември до 15 јануари и ќе опфаќа повеќе од 600 производи, со очекувано намалување на цените за 10% или повеќе. Се работи за иницијатива што е резултат на договор помеѓу стопанските комори, синдикатите, производителите и трговците, а целта е да се направат популарните производи подостапни за граѓаните. Продуктите ќе бидат означени со налепници кои ги означуваат намалените цени, а ќе се врши контрола за да биде сигурно дека производите се навистина со намалени цени. Инспекцијските контроли на македонскиот пазар за горива ќе се заоструваат преку нов договор за соработка помеѓу Бироото за метрологија и Државниот пазарен инспекторат. Целта е да се зголеми квалитетот на горивата и да се обезбеди поголема сигурност за потрошувачите преку користење на лабораторијата за тестирање на горива. Според новиот план, се предвидува извршување на 220 анализи на квалитетот на горивата во 2025 година, што ќе овозможи посилна контрола и обезбедување на стандардите за квалитет. Документарниот филм Чуварите на Амазон ќе биде прикажан во Europe House во Струга како дел од фестивалот Зимски Македокс. Филмот ја прикажува борбата на домородците за заштита на бразилскиот Амазон од уништување предизвикано од економските интереси и корупцијата. По проекцијата ќе се одржи дискусија за заштитата на животната средина, поврзувајќи го проблемот со предизвиците во регионот Охрид-Струга. Се очекува учество на стручни говорници од Сдруженијата за еколошка свест. Индиската полиција истражува како шверцери користеле сателитски уред Starlink за да навигираат до индиските води и да внесат метамфетамин вреден 4,25 милиарди долари. Ова е првпат Starlink да се користи за нелегални активности во таква мерка. Полицијата планира да побара детали од Starlink за купувањето и користењето на уредот, а истрагата ги вклучува и можните синдикати во шверцот. Заплената на метамфетамин достигнала рекордни нивоа во последниве години. Познатиот футуролог Рей Курцвейл предвидува дека стапката на продолжување на животот ќе ја надмине стапката на старење во следните 5 години. Според него, благодарение на напредокот на медицината и технологијата, човештвото ќе може да го зголеми животниот век побрзо отколку што старе. Ова би можело да значи враќање на младоста, со помош на нови медицински иновации кои ќе овозможат побрзо забавување на старењето. Курцвейл, кој го предвидел развојот на технологиите како што се паметни телефони и вештачка интелигенција, вели дека постојат значајни научни напредоци кои би можеле да го направат ова предвидување реалност. Според него, историјата на научните откритија покажува дека многу од неговите предвидувања се остваруваат. Во Македонија се објави нова награда за неработник на годината, која ќе биде доделена на лице што покажало најголема пасивност и неработнички навики. Понудена е и значајна награда за победникот во оваа необична категорија. Целта е да се истакнат неработните и се помалку продуктивните индивидуи, како начин за свесност за ваквите општествени феномени. Добитникот на титулата невработен на годината ќе добие парична награда во износ од 1000 евра. Пикчоп сака да ги истакне успешните приказни кои ќе бидат инспирација за сите кои се борат со нервоза, преоптоварување и стрес. Со ова сакаме да ја подигнеме свеста за споменатите проблеми и да поттикнеме позитивни промени во работната култура. Целта е да ги мотивираме луѓето да истражиме начини за наоѓање рамнотежа помеѓу приватниот и деловниот живот, но и да ги охрабриме работните заедници да воведат пофлексибилни практики кои би ги поттикнале вработените да најдат рамнотежа, се вели во извештајот. Опсегот на минерали кои се наоѓаат во темното чоколадо значи дека може да поддржи низа функции на телото, вклучувајќи ја работата на срцето и мозокот. Вистина е дека темното чоколадо има импресивни нивоа на антиоксиданти, повеќе од некој овоше. Вистина е дека темното чоколадо може да биде вкусен и здрав додаток на вашата исхрана, затоа слободно уживајте во него, умерено, за да ги максимизирате неговите здравствени придобивки. Опсегот на минерали кои се наоѓаат во темното чоколадо значи дека може да поддржи низа функции на телото, вклучувајќи ја работата на срцето и мозокот.
Вистина е дека темното чоколадо има импресивни нивоа на антиоксиданти, повеќе од некој овоше. Вистина е дека темното чоколадо содржи повеќе цврсти материи од какао со помалку шеќер од млечното чоколадо, што го прави поздрав избор за љубителите на чоколадото. Истражувањата покажаа дека какаото на вистина содржи важни соединенија кои можат да бидат корисен лек за вашето здравје. Вистина е дека темното чоколадо е не само вкусно, туку и полно со хранливи состојки кои придонесуваат за здравјето. Една од најголемите придобивки на темното чоколадо е високата концентрација на флавоноиди, природни антиоксиданти кои ја подобруваат циркулацијата и ги намалуваат воспаленијата. Овие соединенија помагаат во заштитата на клетките од оштетување, што може да придонесе за намалување на ризикот од хронични заболувања, како што се кардиоваскуларни болести и некои видови рак. Вистина е дека темното чоколадо е богат извор на минерали како магнезиум, железо, бакар и манган, кои се клучни за нормално функционирање на телото. Магнезиумот, на пример, игра важна улога во поддршката на нервниот систем, помага во регулирањето на крвниот притисок и има антипалетарен ефект, што ја намалува веројатноста од крвни згручувања. Вистина е дека темното чоколадо исто така може да ја подобри расположението, бидејќи стимулира производството на серотонин и ендорфини, хормони кои се поврзани со чувството на среќа и задоволство. Ова го прави корисно во борбата против стресот и депресијата, па умереното уживање во темното чоколадо може да има и психолошки бенефити. Вистина е дека важно е да се напомене дека за да се ужива во сите овие придобивки, потребно е да се избира чоколадо со висок процент на какао, бидејќи тоа содржи најголема концентрација на здрави состојки и најмала количина на додадени шеќери. Македонскиот традиционален заносен звук, кој е културно наследство на земјата, сега е во листата на светско наследство на УНЕСКО. Овој уникатен звуковен елемент на македонската традиција е признат за важен и дел од глобалното културно богатство, по признанието од страна на Комисијата на УНЕСКО. Според директорот на Центарот за културни и едукативни проекти, заедно со сите други историски и културни наследства на Македонија, овој звучен елемент ја представува вистинската душа на нашата култура. Слично, соопштено е дека македонската традиција не само што се потврдува, туку и го издига значењето на нашиот културен и едукациски идентитет. Ова признание ќе придонесе за промовирање на Македонија на глобалниот културен пазар и ќе го осигура нејзиното место во светската заедница на народи кои ги чуваат и прославуваат своите традиции. Новогодишната кошничка со намалени цени. Заострување на контролите на квалитетот на горивата. Прикажување на документарниот филм Чуварите на Амазон. Шверцери го користеле Старлинг за внесување на дрога. Курцвейл предвидува надминување на старењето. Нова награда за неработник на годината. Здравје и придобивки од темното чоколадо. Заносниот звук на листата на УНЕСКО.